Дваесетина дечиња од основните и средни училишта и од Центарот за лица со посебни потреби денес заеднички твореа и се дружеа во склоп на традиционалната ликовна работилница во Делчево. Учество земаат околу 15 деца и се работи со пастел, се работи со акрил, се работи со улени бои, се работи со молив. Материјалите за работа се подарок од Делчевската библиотека. Како подарок од библиотеката добија материјал со кој што можат да работат, затоа што овие лица треба да творат, да создаваат, да се чувствуваат креативни и корисни во општеството во кое што живеат. Ликовната работилница, која се одржува неколку години по ред, е еден од начините да се надминат бариерите меѓу децата и да се подобри комуникацијата помеѓу нив. Ние на овие лица пред неколку години, на лица со попреченост, си ветивме дека во текот на цела година ние на некој начин ќе водиме грижа за нив и ќе направиме обид да ги интегрираме во заедницата. На работилницата учествуваа и деца од Виница, организирани преку Музејот и Центарот за култура. Јас сум воодушевена од сето ова што го гледам. Воодушевена сум од вклучувањето на лицата со посебни потреби во овие работилници. Работилницата се организира по повод 3 декември, Меѓународниот ден за поддршка на лица со посебни потреби.